Од директорската канцеларија се сели во затворска келија. 8 месеци затвор за екс-директорот на Шутка и новиот член во тимот на Филипче, Филип Андов Сокол, затоа што ослободувал затвореници, а полицајци со возила развозувале осуденици за приватни потреби. Андов е осуден за злоупотреби заедно со уште 6 затворски чувари, на кои им се заканува затвор доколку во следните 1, 2 или 3 години сторат друго кривично дело. Андов и останатите се товара дека во нивно знаење и подписот поранишниот директор во 9 наврати од март до јули лани 5 затвореници си оделе дома, се гледале со нивните роднини, а во затворот внесувале предмети кои што представувале ризик за другите затвореници и безбедноста на установата. Ваквата пресуда не е правосилна, а одбраната и обвинителството имаат можност за жалби. Обвинителката ќе ја чека писмено пресудата за да одлучи дали ќе се жали. Екс-директорот во изјава за Алфа вели дека со сигурност ќе обжали пресудата затоа што судот одлучил да го осуди затоа што постапувал по молби од затвореници, што е законско право. Ово е еден процес цел од самиот почеток е инструиран политички. Во ниедно рочиште на судењето не беа дадени јасни докази од обвинителството дека е сторено кривично дело за грозување на безбедноста на затворот, па и други работи каде што ми се теретат по тие членови. Значи може да додадам јасно дека со оваа пресуда што е донесена се суспендира молбата на сите осуденици во Македонија. И бранителите најавуваат жалби на првостепената пресуда. Со сигурност ќе се жалиме на осудителната одлука, бидејќи и после дадените објаснувања од сведоците на обвинителството дека не станува тука збор за поволност, ние како учесници во постапката повторно не добивме одговор кој е надлежен орган за спровод на затвореници, освен директорот, за кој мојот клиент, затворскиот чувар, извршил спровод по добиена наредба од него. Со ист наратив дека пресудата е политичка и бихачка го брани Андов. Тој стана член на извршниот одбор на партијата согласно последните партиски рокади кои ги направи Филипче. Инаку Сокол беше именуван за директор на Шутка во 2020 година, а претходно му беше советник на тогашниот премиер Зоран Заев.